Здраво! Добре дојде на новата епизода на мојот подкаст. Во оваа епизода ќе зборувам за малите акции кои што ги преземаме во текот на денот, за кои што можеби и не сме доволно свесни, а всушност не водат кон еден поинаков живот. Кога размислував за оваа епизода, некако ми дојдоа на ум многу аспекти, многу насоки од кои што можам да почнам да зборувам и најверојатно денес ќе зборувам од една поопшта насока во однос на оние милион мали акции кои што водат до подобар живот, односно поинаков. Најверојатно ќе снимам понатаму и некои други перспективи кои што навистина мислам дека е значајно да се знаат. Ова е тема која што наведум вака е доста популарна, особено кои оние кои што се во личниот раст и развој. Но оно што јас искуствено го гледам и во пракса, и со клиентите, и со пријателите, и со себе, и со луѓето со кои што сум во контакт и кои што ги гледам и ги следам, станав свесна дека многу често личности кои што имаат многу добар живот, кои што имаат многу квалитетен живот, всушност и самите не се свесни за своите добри, во наводници ќе кажам, акции кои што ги прават и кои што се всушност тоа кои што ги донело до оној успех кој што го имаат. Оно кој што многу често го сретнувам на терапија е стравот кога ни е убаво. Стравот кога животот не сервира убави работи, кога немаме некој голем проблем, предизвик во животот со кој што се соочуваме, кога, да речеме, имаме и партнер, и деца, и работа, и дом, и пријатели, и некако здравје, и кога сите тие работи се задоволени, кога сите некои основни потреби се задоволени, многу често личноста знае да почне да стравува дека многу арно не е наарно, дека после смеење следи плачење, дека ако се ти е добро да си ставиш камче во кондурата за да те боцка, да те боде. И тоа се некои и уверувања со кои што сме растени нормално и трансгенерацијски, меѓутоа од друга страна истото ова знае да биде многу тешко за самата личност која што во тој момент да речеме па и нема некаков проблем. Сега ова е многу долга и широка тема и денес немам доволно време, бидејќи ова епизода која што буквално некако измеѓу клиенти ја снимам на самата пауза, затоа што бев доста инспирирана од самата средба која што имав пред ова, каде што сваќам дека многу често не сме ни свесни дека секојдневните малите акции што ги преземаме се тие кои што прават долгорочен ефект на нашето здравје пред се, нормално на благосостојбата и успехот кој што го имаме во животот. И мислам дека ова е тема која што може многу да ви помогне, затоа што се надевам дека ќе ве поттикне да почнете да размислувате како секој избор, колку и мало да изгледа, има значаен ефект на вашиот живот. Значи, зборувам секој избор. Ако тргнам да размислувам и на себе си, и на моите мали успеси, или на па што е оно што јас го имам во наводници повеќе од некој кој што може би сака да биде на ова место сега, а го нема, јас многу добро знам сега, работејќи на себе, пишувајќи дневник 100 години, мислам буквално пишувам дневник од дете. Тоа не е нешто кое што сум го правила свесно во функција на личен раст и развој, меѓутоа ако прочитам, ако видам, ако гледам кои се оние акции кои што сум ги правила, нормално не во секое поле совршени, има многу места и полиња во кои што ми треба многу раст. Меѓутоа, ако гледам во една груба пресметка, ако размислам кои биле изборите што сум ги правела, што е оно што сум го правела јас наназад години, 10 години наназад, не само последниве 2 години, 3 или слично, сваќам дека постои оној ефект и на бранување од една страна, меѓутоа и оној момент на ефект каде што веќе едно со друго, едното влијало на другото, па другото на другото и тоа толку многу се проширило, тоа толку многу се некако се растегнало, што несомнено не се случило преку ноќ, туку постои една акција таму пред 10 години која што сум ја презела и која што сум ја правила секој ден, несвесно, да сега ова што го имам да во наводници дошло лесно. И ова е нешто кое што го гледам често кај клиентите. Јас сакала или не работам со high achievers, односно со личности кои што стварно сакаат многу да постигнуваат, што се имаат многу постигнато, што веруваат во себе, што
што се свесни за себе, што се свесни дека имаат лична одговорност да направат некакви промени без разлика во која фаза во животот се наоѓаат и дека има секогаш нешто кое што ќе ги изводи од таа немоќ. И тоа е многу убаво да се работи со такви луѓе кои што се свесни, кои што се отворени за промена, но од друга страна станав свесна дека истите тие не секогаш знаат кои се оние акции кои што тие ги превземаат, кои што се поразлични од другите. Сега, тука сакам да дадам едно предупредување пред да продолжам. Многу е важно да бидеме свесни што е она кое што го правиме, кое што во наводници не издвојува од масата или од другите или зошто во наводници сега е се во ред и е добро и немаме некои големи предизвици така натаму. Не зборувам тука за работи кои што не можеме да влијаеме како некаков проблем со здравје, со блиски, со други луѓе, смрт и така натаму. Значи зборувам за оние работи кои што се во наша контрола. Но мора да бидеме внимателни дека од една страна додека треба да сме свесни за нас, треба да сме свесни дека иако постојат други личности кои што во моментот можеби и не се свесни за ова и немаат преземано лична одговорност, сепак постојат и личности кои што сакаат да преземат лична одговорност, меѓутоа не можат од XX причини. И затоа е многу важно да кога гледаме во оваа тема, односно кога зборувам за оваа тема, да не се влезе со осуда за другата личност, затоа што многу често другата личност не е дека не сака или не знае или не може. Секако, понекогаш и не сака. Меѓутоа, затоа велам, не смееме да влеземе со осуда, влегуваме само со свесност, окей, овде во наводници држам предност, баш ќе кажам во наводници предност, бидејќи тоа не е предност, тоа е едноставно личен избор, меѓутоа да не влеземе со осуда, затоа што некогаш на вистина, прво не знаеме што се случува со другите личности и јас секогаш велам, да не станав психотерапевт, јас немаше никогаш да знам како во наводници, како точно живеат, мислам, не сега не можам да знам, меѓутоа, можеби никогаш немаше да се потикнам да размислувам и да гледам во тоа дека ние навистина знаеме многу малку за другите животи и дека забораваме дека животот не е неколку слики, не е неколку сцени, не е неколку успеси, така натаму што ги знаеме за другите или пак неколку неуспеси, туку животот е многу повеќе од тоа и во суштина секоја човечка приказна си има многу падови, неуспеси, болки, трауми и така натаму за кои што ние не можеме да бидеме свесни. Сега мојата професија нормално ме поттикнала да можам да гледам во тоа, да едноставно бидам дел од другите, од приказната на другите луѓе кои што ја носат, но можеби ти што ме слушаш не си дел од таква приказна, па се уште си во таа една друга фаза каде што окей, па знам дека ова не е секај другите, ама сепак види на Ана и е подобар животот. И ова многу често го гледам и затоа сакам да ја снимам и да некако во продолжение ти донесам и неколку прашања кои што можат многу да те поттикнат на раст и развој, односно на размислување за овие милион мали акции кои што водат до подобар живот. Реалноста е дека кога ние ќе посееме семе, не се гледа растот веднаш. Но она што знаеме е дека со време ќе порасне. Значи свесни сме дека земаме семе, го ставаме во земја, му ставаме вода, има доволен извор на светлина, има добра земја, има добра вода и ние знаеме дека со време ќе порасне. Меѓутоа многу често за личните избори ова го забораваме. Затоа што секој избор што го правиме е всушност она семе кое што го садиме за иднината. Кога ние би размислиле што е оно што го создава нашиот живот, ќе станеме свесни дека тоа се секојдневните акции. Односно дека свесноста за секојдневните акции е тоа што може да ја промени нашата перспектива за целиот наш живот. Затоа што реалноста е дека ако ние се прашаме што правам секој ден што ми го одредува животот, односно како можам да започнам да бирам поприсутно. Може да биде побавно, побрзо, не знам, зависи во која фаза се наоѓате. На програмот Асертивна, една од првите задачи која што се задава уште во првиот модул, кој што е буквално местење на целата сцена, на сето оно што следи, е да водат дневник најмалку 7 дена,
Значи, пред да почнат со било какви вежби, пред да почнат со самата програма, со сите тие оние други работи кои што ги давам, имаат задача сите кои што влегуваат да водат дневник 7 дена, да видат што е она кое што го прават во текот на едно секојдневие. Меѓутоа не за да менуваат, туку едноставно само свесно. Океј, сега јадев, сега пиев вода, сега излегов, сега скролав на телефонот толку и толку време, сега пуштив Netflix, сега пиев кафе, сега пиев не знам, сок, сега јадев толку и толку, сега излегов, сега седев со партнерот, сега играв со децата и така натаму. Меѓутоа, тоа да биде само на ниво на свесност, а не нешто да превземаат и да менуваат. Која е поентата на задачата? Поентата на задачата е дека после 7 дена точно ќе знаат каде во наводници го ден губат, односно каде го губат времето и од една страна, а од друга страна не, затоа што постојат сам клиенти кои што одлично се организирани и немаат таков дел во денот, но може да видат во кое време од текот на денот имаат најдобар фокус, кое време во текот на денот имаат најмногу простор слободен, околу половина час, да речеме, секојдневно или 3 пати неделно, зависи во кој модул се, затоа што има модули што се подлабоки, има модули кои што се поедноставни и бараат малку помалку време, меѓутоа минимум половина час, и да можат во тоа време да вметнат да ја слушаат асертивна. Секоја една клиентка која што била учесник на асертивна, која што го направила ова, особено во последните неколку групи каде што навистина е доста многу напреден целиот програм, успеала не само да ја изслуша 100%, не само да ги направи сите можни вежби, сите модули, бидејќи е баш на обемен програм за личен раст и развој, туку и успеала да ги промени своите навики. Зошто ова го споделувам? Затоа што самото прашање што правам секој ден и самата свесност што правам секој ден, кога ќе видиме дека ние, не знам, ќе го отвориш телефонот, јас имав еден период, тоа е задолжително во постпородилниот период ми се случува кога сум не толку многу на работа, кога немам некои јасни граници во однос на работно време и слично, да го отворам телефонот и да сватам дека сум била тој ден 2 часа, 3 часа на телефонот. Ајде, некогаш работам на телефонот. И некогаш навистина, да речеме, 1 час бил, не знам, некоја средба, некој лайв, некоја снимање на некаков материјал и слично. Зборувам на телефон, често знам да сум на видео повик со блиски и слично. Меѓутоа, тоа се часови, тоа е пола работно време буквално понекогаш, нели. Во моментот кога ќе станам свесна за тоа, јас веќе можам уште веднаш, уште истиот момент да преземам друга акција. Исто така имаше еден период кога сватив дека навечер, од кога ќе ги заспиам децата, јас скролам и гледам рилсови на Инстаграм. Океј, што можам друго да правам? И гледам дека поминуваат 20 минути, 40 минути, некогаш и повеќе. Помини, замени, види што напишал, ова интересно, ај што ова да го изгледам, и поминал, значи, буквално минимум половина час. Само што ќе го фатам телефонот, следниот момент е, океј, го оставам телефонот и одам да вежбам. Или не морам да вежбам, одам да чистам по дома, одам да нешто друго да правам, да пуштам нешто кое што е едукативно, кое што ќе ми донесе било какво задоволство кое што не е во наводници ден губење. Иако понекогаш може да е изборот и ден губење, ако знам дека сум уморна и дека тоа е тоа што ми треба, но најчесто гледам да има некаква функција која што мене во иднина ќе ми донесе многу поголем квалитет и среќа. Пак ќе кажам, тоа не е екстремно дека никогаш нема да го правам, туку тоа е моментот на ако јас забележам дека неколку дена поред правам нешто кое што ништо не ми носи, тогаш зошто да го правам тоа? Да видам што е нешто е корисно. И затоа сакам сега тебе да те поттикнам ти да се прашаш, што правиш секој ден? Или еве, можеш да ја направиш самата вежба која што им ја давам на сертификите, а тоа е навистина една недела да застанеш и покрај тоа што немаш некоја цел, и покрај тоа што тоа не го правиш во не знам каква функција на личен раст и развој, едноставно да се прашаш што е она што ти секој ден го правиш, а тебе сепак тоа ти го одредува животот, тоа ти одредува иднината, тоа ти одредува се понатаму што правиш. Како изгледа ова? Важно ми е да споделам дека ова не се некои големи чекори, екстремни промени. Поентата е дека тоа е оној момент кога чувствуваш дека животот ти бега покрај тебе, дека живееш како да си на автопилот, а во суштина тоа се буквално мали секојдневни акции кои што кога ќе ги собереш градат добар живот. И тоа е таа магија во тие мали свесни избори што ги правиме секој ден. Еве пример, замисли си Ана. Мајка е на 2 деца, има работа од, не знам да речеме, од 8 до 4.
И таа секој ден прави одредени мали акции, како на пример пие доволно вода, станува 10 минути порано за да, не знам, диши, свеж воздух на пример од сабајле или да си направи кафе, зборува позитивно со себе наместо да се критикува и тоа го прави свесно и намерно. И сега на почетокот ова може би изгледа небитно, затоа што ова се многу мали чекори, 10 минути порано станала или подоцна легнала за да направи нешто. Или 10 минути порано легнала, зависи нели во која фаза од животот се наоѓаме. Не се критикува, кога ќе фати критиката ја прекинува и пробува баш на позитивно со себе да зборува и ова е нешто кое што многу кратко и малко. Меѓутоа, Ана забележува со текот на времето, после неколку месеци, не веднаш, после една година можеби, дека има повеќе енергија, кожата ја поубава затоа што пие доволно вода, подобро се концентрира на работата и нејзиното расположение полека се подобрува. Сега, ова се тие акции кои што таа ги правила можеби и несвесно, но долгогодишен ефект донале на здравието и на благосостојбата. Друг пример, не знам, нека не е Ана, нека е Ивана. Секој ден да речеме, Ивана запишува 3 работи за кои што е благодарна. Не е добар животот во овој период, меѓутоа има многу проблеми, има многу стресови, има многу, не е мајка, не е остварена како партнерка, пример, не знам, или е во кавга со партнерот и така натаму, меѓутоа секој ден Ивана запишува 3 работи за кои што е благодарна. Само оваа навика полека почнала кај неа да создава позитивен фокус, го намалил стресот и ја намалила анксиозноста, па таа со текот на времето во последна година почнала, односно успеала да го трансформира начинот на кој што го гледа животот и од таа акција таа почнала да презема нови акции, почнала да се храни поздраво, почнала да пие доволно вода, да зема суплементи кои што и се потребни, да секој ден редовно пешачи или да прави да речеме толку стапки, да го смени кругот на пријатели, односно да се опкружи со позитивни пријателства кои што и носат позитивно расположение и така натаму и со кои што расти се развива, па полека ја сменила, дала отказ од работата и така. И сега тоа првата мала акција која што ја презела е почнала да пишува некаков си таму, не мора ни да е дневник на благодарност, односно седнала за 3 работи што денес беше добро, за што сум благодарна денес. Тоа понатаму направило огромен ефект на неа и се смени животот. И затоа секој избор, колку и да изгледа мал, баш тоа семе што го споделив, кој што го садиш за својата иднина. Не можеш веднаш да видиш раст. Невозможно е. Мене и знам, сега веќе не работам со нови клиенти, односно не примам нови клиенти, меѓутоа претходно многу често ми се случувало само што ќе дојде нов клиент, за колку време јас ова ќе го надминам? Па не знам. Најверојатно минимум за 3 месеци, не може веднаш да се види разлика. Повеќето истражување всушност донале некакво сознание, односно докажале дека се потребни од прилика 3 месеци, односно најмалку 12 недели за да може некоја промена да биде видлива. Поново доста знаат да кажат дека навиката се гради за 21 ден, односно за 3 недели, меѓутоа сепак не е баш така. Значи тоа може да биде некоја друга помала навика, тоа може да биде одвикнување или навикнување во смисол на, не знам, некакви зависности и слично, меѓутоа за да биде нешто кое што навистина е видливо и кое што носи резултат, ние мора да имаме пред се и простор кога тоа да го вежбаме, особено кога е нешто што е поврзано со психологија. И затоа некаде на Гешталт кога почнував беше правилото 10 сеанси да се закажат, тоа се отприлика 3 месеци работа со терапевт, секоја недела ако се гледаме една-две ке скокнеш и слично, и тоа се околу 3 месеци каде што после 10 средби ќе можеш некаква промена да видиш. Мала промена, тоа не мора да биде кој знае колкава промена. Не може да биде огромна промена, освен ако не е клиентот веќе доволно работел на себе, па ајде да речам ова само било шлагот кој што го чекал. Сега, не можеш веднаш да видиш раст. И она што често се случува е ако не се види веднаш раст, ако нема веднаш подобрување, понекогаш знаат да има и нормално влошување, не е едноставно, не е исто кога се носат некои мали акции, луѓето многу често во тој момент се откажуваат. Нема плод, и се заборава дека тоа е процес кој што е долг и стабилен процес, меѓутоа автоматски се губат и престануваат. Но тука постои силата на навиките. Нашите секојдневни избори, малите избори создаваат реалност. И ние ја живееме таа реалност. И затоа секој пат кога избираме здраво, свесно, позитивно, ние си ја зајакнуваме нашата внатрешна сила, резилиентност, го насочуваме животот кон добри резултати. И немаш среќа, туку имаш низа мали добри навики кои што си ги донала во текот на твојот живот, во текот на твојот ден. И важно е
И ова го кажам особено за оние кои што знам колку многу добри вакви навики носат, меѓутоа доаѓа до еден момент на исцрпеност, премореност, не знаат што се уморни. Оно кој што е многу важно е да знаат дека најчесто се уморни затоа што истите тие навики се доста тешки навики, доста одземаат, доста прават. И ако ние не сме свесни дека ги правиме тие тешки избори, ако ние немаме свесност дека чекај, јас правам некои работи кои што можеби мнозинството и не ги прават, се случува момент на исцрпеност, се случува момент на бърнаут и се случува момент на незадоволство, на некако на несвесност и неисполнетост. Но кога би биле ние свесни, точно ќе знаеме каде ни оди енергијата, зошто сме во наводници уморни од некои навидум банални работи, затоа што сепак тоа е нашето тешко или твоето тешко, зависно од оно што го правиш. Од една страна и од друга страна, кога би биле свесни, ќе може да си има онаа сатисфакција која што е многу потребна, која што и tekako не многу, премногу е дури потребна, да едноставно, јас денес се грижев за себе на овој и овој начин, јас денес се грижев за моето семејство на овој и овој начин, јас денес ова и ова го направив. И кога ние би ги наределе сите тие навики во текот на денот, ама тие навики да не се сватат навики дека не знам нешто, кој знае што е, тоа е едноставно изборот, работите што сме ги правеле во текот на денот, ќе може да станете свесни која е разликата меѓу живење на автопилот и свесен живот и да ги препознаете тие сите мали акции и да им дадете значење. Затоа што колку повеќе ќе станете свесни, толку побрзо и ќе ги гледате резултатите и толку многу повеќе со леснотија ќе минувате низ тој период од една страна, а од друга страна доколку не си во таа група која што да речеме има такви навики, а во тој случај ќе можеш да се прашаш кои се тие, да речеме, кои се трите мали акции, не мора повеќе, што можеш да ги преземаш секој ден, а кои што можат да те донесат до подобар живот. И тие акции можат буквално да бидат типот на ќе пијам повеќе вода, не знам, намалам со кафе. Значи, тоа не мора да бидат кој знае какви акции, тоа може да бидат буквално ќе се растегнувам секој ден кога ќе станам. Значи, самиот момент дека 365 дена ти ќе се растегнуваш, ќе видиш дека ќе имаш огромна промена. Ќе намалам 5 минути на телефон, 10 минути на телефон и тоа со текот на времето ќе се зголемува. Значи, поентата е да не почнеш со нешто, од утре се откажувам од цигари, почнувам да се хранам здраво и ќе вежбам 5 пати неделно, мислам. Ако ништо тоа не си правила, најверојатно нема да ти успее повеќе од 2-3 недели. Тоа може баш онака мотив супер да ти дојде во еден ден. И многу често ова луѓе го прават, каде што најнаш јас од утре си го менувам животот и супер, мислам се случува понекогаш, особено кога ќе се соопшти некоја болест или кога ќе има некаков проблем голем каде што навистина од утре мора да се промени животот, ама кај повеќето ова не е баш така. И размисли, 3 мали акции што ќе ги преземаш секој ден во наредниот период, а кои што најверојатно ќе ти донесат, не најверојатно, сигурно ќе ти донесат подобар живот. Дали ги гледаш овие акции како битни или мислиш дека се премали за да направат било каква разлика? И ова е многу важно, затоа што сметам дека кога ќе се освестат кои се тие мали навики кои што ја направиле разликата, не само што ќе може да се појачат, туку следниот пат кога ќе ги правиш и кога ќе видиш и ќе се фаќаш во текот на денот дека ги правиш, ќе чувствуваш задоволство, ќе чувствуваш благодарност, ќе чувствуваш не знам како да го опишам тоа чувство, меѓутоа буквално е како еден момент на ем задоволство, ем благодарност, ем и мотив да продолжиш да ги правиш, затоа што знаеш дека токму тие се тие кои што направиле голема разлика, а ти до сега само така си ги подразбирала, здраво за готово си ги земала. И тоа е оној момент што носи задоволство. Затоа што пак ќе кажам, најчесто здравите избори не ни носат кој знае каков допамин, не носат такво задоволство како што носи да изгледаш една серија, еден филм, да изедеш многу храна, да пиеш, да пушиш, така, значи нема, таму има допамин, ваму нема допамин најчесто. И затоа е многу важно да сме свесни за да имаме позитивно чувство, за да имаме некакво задоволство, за да не прегориме. Следното прашање, кои мали, многу мали промени би можела да ги направиш денес за да почнеш да се чувствуваш подобро физички и психички. Значи, сакам да те насочам да размислуваш малку повеќе на менталното здравје, меѓутоа и на физичкото здравје, нели како еден нараскилнев синџир. Што е она што можеш да го направиш да се чувствуваш подобро, затоа што понекогаш многу личности кога ги водам кон ова, целта им е да заработат повеќе пари, да бидат подобри родители,
да бидат подобри партнери, да бидат подобри, не знам, пријатели и така натаму, но многу често забораваат, ама чека малку, да бидам подобра за себе, да бидам добра психички, да бидам добра физички. Окей, дај, наместо да гледам јас сега за дете во што и како, и не знам да се потепам за како да родителувам и што да му кажам и слично, и да буквално сум вештачка во наводници со него, дај чека да видам како можам да сум поздрава за дете, значи како можам да сум понаместена, поприсутна, навистина добро да се чувствувам. И ова мислам дека е многу значајно и важно и сакам да го споделам. И последното прашање е што е тоа што можеш да го освестиш дека те оддалечува од свесноста за твоите секојдневни избори и како можеш да се вратиш. Значи, ова ми е многу важно, дека тие избори, важно е да не се свесни и што е оно што те оддалечува од свесноста за тие секојдневни избори и како можеш да се вратиш. И пак ќе кажам, замисли дека садиш семе во некоја градина. Во првите денови ништо не се случува. Ти секој ден ги полеваш, ги штитиш од ветрот, од инсектите, прскаш, правиш, не знам, влажна средина и така натаму, ги ставаш на сонце повеќе ако нема и слично, и ти не ги гледаш резултатите веднаш, но семето си расте под земја. По некое време се појавуваат и првите пупки. Милион мали семиња, милион мали акции, затоа што на крајот ќе ти донесат и богат, и здрав, и плоден живот, од кој што навистина ќе можеш да чувствуваш задоволство, а пред се свесност дека тоа било, односно е ефект од твојата одговорност која што си ја презела. И затоа секој ден, запомни, секој ден е можност да посееш семе. Не е важно дали до сега си го посеяла или не, или како си била, или што си била и така натаму. Немој да гледаш на другите како оправдување од една страна, па не може и слично, туку доколку сметаш дека можеш, доколку мислиш дека имаш капацитет, уште денес почни онолку колку што можеш. Во тој момент, кога ќе почне да те фрустрира се што прават другите, наместо да земеш и да ги напаѓаш и да ги критикуваш, види што е тоа што го правиш, што можам и јас да го направам, што е тоа што можам јас како мини мала акција да ја направам во однос на љубов кон себе, поддршка кон себе, поддршка кон животот подобар кој што го правам, наместо да седам на ова место и да критикувам, затоа што тоа е многу често оној дел, веднаш одете на епизодата љубомор или завист, не знам како се вика точно, меѓутоа нешто типот на зависта дека е многу добра емоција, обавезно, значи задолжително препорачувам таа да се преслуша, затоа што таму многу повеќе зборувам за ова. Меѓутоа, тоа ми е многу важно, да се зголеми свесноста, да научиш како да ги организираш ти лично своите секојдневни акции за животот да ти биде полн со енергија, со здравје, со радост и секако да научиш како да се грижиш за своето тело, за својот ум, за своите емоции во синхронизација со твојата внатрешна рамнотежа. И ова ми е многу важно, ми беше да ја снимам оваа епизода, затоа што често ја гледам и се надевам дека ќе застанеш за моменти и ќе размислиш, ќе видиш што е оно кое што навистина ти го носи оваа епизода и како можеш да почнеш да истото го остваруваш. А секако во следниот период ќе снимам нови епизоди кои што може би се и малку слични на оваа тематика, но исто така и епизоди кои што се надам дека ќе те донесат баш буквално да успееш барем до крајот на годината, без разлика кога го слушаш ова, да почнеш да преземаш одредени акции кои што навистина ќе ти донесат многу големи промени во иднина. И покрај тоа што може би не си свесна дека истото тоа ќе го правиш. Се слушаме во следната епизода. Поздрав!